Колега, бидејќи сте се слушнале, ама ништо не сте разбрале. За Тему ќе има. Јас сум за да има. Секој треба да си плаќа данок, како што може да плаќа било која фирма во оваа држава, од семкара до најголема компанија, така може и Тему да плаќа данок, и тоа е нормално. Второ, многу ме нервира вашиот пристап како човек. Им дадовте на компаниите, им дадовте на таа и таа категорија на граѓани. Никој не дава. Тие пари се нивни. Три пати ви кажувам во мојата дискусија, поголем раст на GDP, значи, нека тие од владата ќе бидат побогати, ние граѓаните, сите ние заедно ќе бидеме побогати. И никој на никого не му дава, му дадовте. Па треба милостиња после да чекаат луѓето од владата. Му умреа тие времиња. Граѓаните гласаа против тоа. Инфлацијата. Господине Битики, инфлацијата, и тоа сум го објаснил неколку пати на медиумски наши настапи. Уште во август 2022 година ние ја добивме. Еврозоната ја доби во ноември 2022 година. Од сите релевантни меѓународни финансиски институции за Македонија беше дека 42% од вкупната инфлација во државата е само увезена, дека 60% од инфлацијата е ради домашна неспособност, криминогеност и арамилак на владата во која што вие бевте втор човек.